Благодарам, почитуван председателе, колеги пратеници, почитувани министри и заменици министри. Денеска ќе поставам 3 прашања, а сите 3 прашања се до владата на Република Македонија. Првото мое прашање е поврзано со неодамнешните поплави и конкретното прашање е дали владата, односно кризниот штаб за поплавените подрачја, има предвидено санација на срушениот мост во Свети Николе, во населба Ливади, кој се сруши за време на поплавите, и дали може да се издвојат дополнителни финансиски средства за локалната самоуправа за санација на свлечиштето кое што се појави во центарот на градот. Имено како што кажав, во неодамнешните поплави, која зафатија целата територија на Република Македонија, во општина Свети Николе, надојдените води го срушија мостот во населбата Ливади и сега жителите на оваа населба користат алтернативни патишта за превоз. Истиот мост се уште стои, значи не е дислоциран и постои голема опасност доколку повторно има поплави и дождови, овој мост да биде дополнителна причина за поплавување на целата населба, на куќите во населба Ливади. Благодарение на напорите на локалната самоуправа и на временото чистење на речните корита, оваа населба годинава од поплавите не се поплави. Во тек е постапката од страна на локалната самоуправа за санација на самото свлечиште, чие што речно корито е навистина во очајна состојба заради претходни пропусти во санацијата, но овие средства кои што ги има локалната самоуправа не се доволни да се санира тој најризичен потек од основното училиште Кирил и Методи до Домот на културата. Моја проценка е дека тоа се некаде повеќе од 300 метри. Светиниколска река се наоѓа во центарот на градот и мислам дека не треба да дозволиме да дојде до несакани последици. Овде е густо населена населба, се работи за густо населена населба и како што спомнав, тука се наоѓа и основното училиште Кирил и Методи со над 600 ученици. Второто прашање, дали владата има намера да одобри дел од земјиштето на агрокомбинатот Џумајлија, да се додели и на местното население кое што гравитира кон оваа земја. Значи, од редовните средби кои што ги имам со граѓаните на општина Лозово и општина Свети Николе, како пратеник и редовно ги остварувам, најчесто поставувано прашање деновиве е ова прашање, значи жителите на Лозово, Црнилиште, па и Мамутчево, каде што нели гравитира земјиштето на агрокомбинатот Џумајлија, се заинтересирани. Неодамна нели владата објави оглас за интерес, тоест за понуди, и жителите на овие места прашуваат дали може да се пријават. Се работи за невработени лица и сметам дека доколку се донесе ваква одлука, ќе се решат екзистенционалните и социјалните проблеми и прашања на повеќе семејства во овие населени места. Се работи за голема површина на земја, некаде од 4 до 5000 хектари, и мислам дека може да имаме простор за излегување во пресред на оваа категорија на граѓани. И третото мое прашање е до владата, односно до министерот за финансии. Конкретното прашање е дали, односно со каква е динамиката на владината мерка еднократен отпис на долгови на граѓаните на Република Македонија, на колку лица и семејства досега им се отпишани долговите со оваа мерка. Значи, минатата година јавноста е сведок дека владата донесе уникатна мерка која што ниту една влада досега ја нема спроведено,
а тоа е отпис на долгови на граѓаните кои се социјално ранливи. Оваа социјална и оваа хумана мерка најде на голем интерес кај граѓаните и кај јавноста и се поднесени голем број на барања. Од средбите со граѓаните што ние како пратеничка група ги имаме неодамна до владата, ние пратениците поднесовме и автентично толкување на оваа мерка, а се работи за прашање дали барање за отпис на долгови може да поднесе и брачен другар на подносителот. Во таа насока, а во интерес не само на оваа категорија на граѓаните, туку и на целата јавност, би побарала министерот за финансии да одговори на ова прашање. Ви благодарам. Благодарам пратеничката Благица Ласовска. Постои 3 прашања. Првото е до владата на Република Македонија во врска со санација на мостот. Одговорот ќе добиете од министерот за финансии, подпредседател на владата. Повелете, господин Ставревски. Благодарам председателе и благодарам на пратеничката за поставеното прашање, кое што делумно беше и одговорено претходно од министерот за земјоделство во склоп на претходниот одговор. Сакам да потенцирам дека владата уште од првиот ден, кога се случија поплавите, па до денешен ден, има многу сериозен пристап кон ова прашање да се надоместат земјоделците и селаните во делот на земјоделските посеви и имотот кој што настрада со поплавите, меѓутоа исто така да се обнови целокупната инфраструктура во подрачјата во кои што имаше поплави и која што заради обилните врнежи од дожд беше оштетена или целосно уништена. Тоа значи дека ги опфаќа сите патишта, мостови, свлечишта и се друго што во тој склоп, значи канали, иригациони и се друго што во склоп на поплавите беше оштетено или уништено. Извештајот кој што го работиме заедно со општинските комисии и со експерти од Светска банка, значи владата повика експерти од Светска банка со цел да се направи квалитетен извештај и тој извештај потоа ќе може да се проследи до представниците на Европската комисија со цел да видиме и дали може да добиеме средства од Европската комисија за надомест на штетите. Но идејата е значи целокупната штета да биде надоместена и кај земјоделците и во делот на инфраструктурата. Извештајот е веќе подготвен, треба да го добиеме овие денови до утре како конечен извештај и потоа екипа, што, како што испомна министерот за земјоделство, екипа од Република Македонија, од представници од Министерството за земјоделство, секретаријатот за европски прашања и слично, ќе го презентира истиот следната недела во Брисел и тоа ќе биде првата варијанта за обезбедување на средства. Зависно од исходот, ќе оцениме дали има потреба од активирање на други опции, за кои што исто така имаме размислено. Како и да е, најзначено е дека селаните и земјоделците нема да бидат оставени сами, ниту во делот на надоместна штета што е за нивните посеви и земјоделски површини и имот во куќите, ниту пак во делот на изградба на локалната инфраструктура во сите сегменти. Благодарам. Благодарам. Дали пратеникот е задоволен од одговорот, односно дали сака да постои дополнително пратеничко прашање? Има збор. Госпоѓа Благица Ласовска, повелете. Му благодарам на министерот за финансии за одговорот, задоволна сум од одговорот и немам дополнителни прашања. Благодарам. Второто прашање упатено до владата на Република Македонија. Одговорот се добиете од министерот за земјоделство, шумарство и водостопот. Повелете. Благодарам председателе, благодарам пратеничке на поставеното прашање. Сакам да ви информирам, еве јавноста, дека со раскинување на договорот со Сахара Груп и наплатување на банкарската гаранција од 3 милиона евра, Министерството за земјоделие, водостопанство и шумарство објави оглас за пријавување на интерес за овие површини од заинтересирани фирми и земјоделски стопанства. Така да, значи, ние сега немаме објавено оглас за тендер за изнајмување на површините, него само имаме објавен оглас за пројавување на интерес од одредени за заинтересирани компании и земјоделски стопанства, да го чуеме нивниот интерес
што би сакале овие нови површини да достопенесуваат. Како што знаете дека огласот е поделен во 4 катастарски парцели, што не значи дека заинтересираните компании може да пријават и за 2, 3 или 4. По пријавување на нивните планови, бизнес планови на овие компании, Министерството за земјоделие, односно во согласност со владата, ќе ги разгледа сите овие интереси и врз база на проявениот интерес ќе распишеме тендер за изнајмување на овие површини во согласност од она, како што кажав, за што се заинтересирани овие компании да инвестираат. Во врска со прашањето што го постави пратеничката, дали жителите во близина на овие површини кои што се изнајмуваат ќе можат да добијат површини, јас можам да кажам дека ние засега како Министерство за земјоделие и шумарство неаме добиено таков пројавен интерес за површини, па во тој правец би замолил да, доколку има такви заинтересирани земјоделци, да ја чуеме нивната заинтересираност, за кои површини, колкови површини, кои се нивните бизнес планови, па после тоа Министерството во соработка со владата на Република Македонија ќе одлучи во кој правец ќе го изнајмува ова земјоделско земјиште, кое што, како што рече пратеничката, некаде вкупно околу 5000 хектари. Благодарам. Благодарам и јас. Дали пратениката е задоволен од одговорот, односно дали сака да постои дополнително пратеничко прашање? Има збор пратеничката Благица Ласовска. Повелете. Имам дополнително прашање до министерот за земјоделие. Ако добро разбрав, значи ние треба да ги информираме граѓаните на Лозово, Свети Николе, па еве тука нели има Мутчево, да пројават интерес, значи да аплицираат на овој конкурс што е за пројавен интерес, и од тука вие да имате нели една анализа колку граѓани, односно колку земјоделци, затоа што тоа се дел од нив не се ни регистрирани земјоделци, туку невработени лица. Завршите. И социјални случаи. Дали, значи, дополнителното прашање, дали треба да им пренесеме на жителите на општина Лозово и дел од Свети Николе да аплицираат на веќе објавениот конкурс за пројавен интерес или не? Благодарам само. Одговор на дополнителното пратеничко прашање ќе добиете од министер за земјоделство, шумарство и водостопанство. Благодарам, председателе. Значи вака, јас мислам дека бев доволно јасен. Значи овој оглас е оглас за пријавување на интерес за површините на АД Џумаилија, е поделен во 4 географски целини. Значи како таков, додека прашањето што е на пратеничката на заинтересираност за жители од околните места, јас би кажал, би замолил да тие жители кои се заинтересирани за вакви земјишта да се обратат до Министерството за земјоделие, да ги чуеме кои се нивните барања и секако ова што кажа за социјални случаи, ние сега припремаме една програма за изнајмување на земјоделско земјиште на социјални случаи, така да во соработка со Министерството за труд и социјала и доколку има такви социјални случаи кои што сакаат да земат на плодо уживање земјоделско земјиште, еве би искористил оваа прилика да се пријават во подрачните единици на труд и социјала за од која општина, за да ние можеме како Министерство за земјоделие да изготвиме програма, односно да видиме кои се тие површини кои што ние се слободни, не се издадени, ни се на располагање, за да можеме да направиме на таква програма. Значи, пак ќе кажам, значи ние треба да имаме информации за кои површини, колку површини, за да можеме да дадеме одговор. Така да во дадениот момент не можам да дадам некаков конкретен одговор. Благодарам. Немам информација. Благодарам. Трето прашање упатено до владата на Република Македонија. Одговорот се добиете од министерот за туризм и социјална политика. Повелете. Благодарам, председателе. Во однос на
владиниот проект за еднократен отпис на долгови кој што го реализираме изминатиот период, кој што е уште едно реализирано ветување према граѓаните на Република Македонија, проект кој што беше дел од нашата програма и проект кој што е во интензивна фаза на реализација. Би сакал да истакнам дека пред се интересот од страна на граѓаните беше значително голем, над 41.000 барања беа пристигнати во центрите за социјална работа, при што формиравме 3 комисии за еднократен отпис на долгови, кои што изминатите месеци интензивно и целосно посветено и темелно работат на анализа и обработка на овие барања кои што се во значително голем број. До сега донесени се 9456 позитивни решенија за еднократен отпис на долгови, при што во вкупен износ од 1 милиарда и 4 милиони денари се отпишува долгот на граѓаните од ранливите категории, односно примателите на социјална и постојана парична помош, подолго невработените од 12 месеци кои што активно барале работа, како и оние кои што поради определен проблем со здравството се нашле во тешка ситуација, со што со овој проект значително им се помага. Значи, над 1 милиарда денари отпишан долг до сега, при што овој проект очекуваме да донесе уште околу 2 до 3.000 позитивни решенија и со тоа над 12.000 семејства да остварат право на еднократен отпис на долгови, вклучувајќи ги и долговите на брачните другари како резултат на автентичното толкување на самиот закон кој што го даде Собранието на Република Македонија, при што поголем процент од самите долгови е по основ на потрошена електрична енергија, останатиот дел од долговите е по основ на потрошувачки банкарски кредити и износ од топлификација и радиодифузна такса. Исто така комисијата наредниот период интензивно ќе продолжи со анализа и проверка на сите барања со цел сите оние граѓани кои што ги исполнуваат законските услови во законот за еднократен отпис на долговите да го остварат своето право во што е можно побрз временски период да добијат решение за еднократен отпис на долговите. Ви благодарам. Благодарам и јас. Дали претеникот е задоволен од одговорот, односно дали сака да постои дополнително претеничко прашање? Има збор претеникот господја Ласовска-Благица. Повелете. Благодарам, председателе. Задоволна сум од одговорот на почитуваниот министер. Не имам дополнителни прашања. Благодарам.